Македонија. Сега сакам да им дам еден совет на моите другари и пријатели овдека, на мажите у публика, посебно оние што се верени, женети и така натаму. За мир у куќа. За мир у куќа. Немој. Значи, брат, златно правило, немој по ниту една цена да дозволиш да ти се примети на фацата дека не ја слушаш дур ти збори. Не слушаш ме дека што ти зборам? Касниш, готово, готово, касниш, брат, саат и пол предавање. Ете ти, таков си, никогаш не ме слушаш, ја џабе зборам, после си ми викаш не сум ти кажала, ти мене не ме сакаш, ти не можеш да ме слушаш. Катастрофа. И ти сега тука и викаш, не, срце, не, така те слушам, како не. Утакмица има Барселона, Реал Мадрид, и иначе све ти слушам, задниве две реченици не ти ги фатив. Лажеш, брат, сушиш, утепуеш. А, значи, зашо не си бараат жениве внимание најнормално? Мора со плачење, мора. Значи, дојди си најнормално и кажи си, Боки, гушни ме, гални ме, бацни ме, клецни ме. Бар за тоа не е правиме проблеми, бе, не сме као вас. Не можам се. Маче, дај бе само малку. Не можам, ме боли главата. Добре бе, дај измисли нешто друго да ти имам, тоа стално ми го кажа. Дај измисли нешто друго. Не можам. Утре треба да добијам. Е, па добре бе, срце, утре е тоа. Да, утре е, ама шо? Ама денес стомакот ме боли, не може. Катастрофа. И на што личиме, бе? И на што личиме кога ги молиме ова жениве за секс, бе? На што личиме, бе? Па, срамота, па ова малово ромче што е, малово ромче кога ви бара 5 денара на улица, па он има повише достоинство него ние машки, бе, кога бараме, човек. Па да, бе, он е барем конкретен, разбираш, многу доаѓа и ти вика, чичко, дај 5 денара. Немам. Еј, каков педер си. И си оди. Си оди. А ти не си одиш, брат. Тука си, молиш. Малце, молим те. Те молам, малце. И сега ти тука треба да ја разграничиш на цурава што е тоа малце. Пошто е женско, комплицирана е, мора да ја опростиш, да ја упростиш и викаш шо, и сега ми разграничиш, викаш малце и кажа дали е сега тоа временски малце или малце као само главичката малце. Сега тука разграничуваш одма. И викаш, срце, те молам, еве, само 2 минути, еве, 3 минути да го ставам преку сила и готово. Шо е девојка ти, бе, брат, микровална? За 2-3 минути. Сам да ја уклучуваш. Ќе го ставиш, ќе ја навиеш на 3 минути и кога ќе направи тоа тин, како не го извадиш, ќе те изгори. И сам, не ме јеби да ви. Жениве, значи, не знам, сакам друго да кажам, ако некој, за машки уште една имам работа, ако некој, некое девојче дојде и ви каже, било кое, не е битно, било каде, на било кое место, дечко, многу си маженствен. Тоа значи дека нешто не е у ред со тебе, брат. Или не си бањат, смрдиш, или избричи се да ти имам говедо едно, мислам, она секаде. Исто, сега сакам да кажам за жениве една порака. Значи, да ви објаснам, да ви појаснам нешто. Значи, кога машко ќе ве викне дома да гледате филм, нема да гледате филм! Значи, нема да гледате филм! Ја и викам, дој кај мене дома да гледаме филм, и она била, купуела смоки, чипсои, кикирики, печени, непечени, љупени, нељупени, пиво, сок, разбира? Дедо Мраз! Доаѓа кај мене дома така целата насмеана, разбира, така целата. Доаѓа и ми вика, абе позитивна, разбира? Вика, Буки? И шо филм ќе гледаме сега? Шо филм ќе гледаме сега? Зини да ти кажам шо филм ќе гледаме сега, ебате бе, ебате. Многу обрнувате внимание на детали, бе, жени. Стварно, бе, на алки, прстени, менѓуши, не знам, гердани, курци, палци. Ствари кои ние мажите уопште не ги приметуваме, али вие ги правите ради другите жени, да има за што да се оговарате после. На пример, леле, ги виде на менѓушите, значи, онака, 100% се од оној карши Рамстор за 100 денари. Че некој таков глуп муабет. И сега, на пример, еве вечерва, у Everyday, јадеме, пиеме ово, она, иде после идеме у диско, си поминуваме супер, имаме секс, убаво поминува сексот, утредента пиеме кафе, ти више, брат, си заборел на сексот, а она после 27 сата уште мисли на сексот. И доаѓа и ти вика, окей, пошто за детали правиме муабет. Окей, како ти се свиѓаше новото прстенче вчера? А шо, ново ли ти е? Имаше ли прслуче? Бојан, па ти ништо не цениш шо правам за тебе, значи знаеш до кај бев да го купам? До Бит Пазар бев да го купам. Значи, како да ти објаснам, срце мое, дека мене прслук генерално и општо ми смета, значи. Значи, ми смета, ја знаеш ли шо правам? Ја доаѓам, го констатирам, вадам, фрлам и работам. А според жените што треба да правиме за да ги приметиме деталите? Според неа што треба да правам? Значи, според неа, за да ги приметам деталите, треба вака, треба да влезам, го констатирам, го фаќам. Еј, шо материјал ти е прслучево? Од кај ти е? Абе, седи, секс, каков секс, Бог да чува. А, 150 денари! Од Бит Пазар? Дај имам што друго си купи. Каде е тука сексот, бе, луѓе?